Посакуваната холивудска насмевка е право пропорционална со редовната посета на стоматолог. Хигиена на забите и устата подразбира редовна контрола. Белеење на заби, импланти, протетика и естетска стоматологија се моментално трендовите кај нас. Статистиката покажува дека македонците повеќе финансии трошат за козметички производи отколку за стоматолошки услуги. Па затоа навремената интервенција е најдобра превентива. Во последно време пациентите сѐ повеќе се грижат за своето орално здравје, а на прво место во секој случај ја поставуваат и својата естетика, тоест естетиката на своето забало. Санте Плус како стоматолошка клиника ги нуди моментално најмодерните естетски солуции, тоест решенија во областа на протетската стоматологија. Тоест, ние изработуваме коронки, изработуваме фасетки, користиме модерна технологија. Емакс фасетките и циркониумските материјали се најчести во секојдневната употреба, вели доктор Шушак од приватната болница Санте Плус, а стоматолошките проблеми кои ги имаат со пациентите се најразлични. Од областа на естетската стоматологија, пациентите кои што ние ги, да кажем, работиме, најчесто имаат проблеми од естетски, од функционален карактер. Во Македонија, на жалост, во последните десетина години патологијата е зголемена на тврдите забни ткива, но пак од друга страна пациентите сѐ повеќе и повеќе покажуваат интерес кон, да кажам, поправка и подобрување на оралното здравје и оралната насмевка. Секој еден човек заслужува убава насмевка. Превенцијата е примарна со цел да се стонираат многу стоматолошки заболувања. Во текот на целокупниот живот пациентите заслужуваат да имаат добра насмевка, да кажам, и естетски вид на своето забало, така да во самиот старт, тоест додека се помлади пациентите, сите тие корекции можат да бидат изведени најбезболно и најлесно со помошта на, да кажам, ортодонтски терапии, додека после 20-тата, 25-тата година, кога ќе се судриме со проблемот на нарушена естетика и функција, тука веќе мора со протетски надокнади да делуваме. Стоматолозите од Балканот предупредуваат: не гледајте многу реклами, одете на забар. Секогаш слушајте ги советите од вашиот стоматолог, зашто само така ќе дојдете до посакуваната холивудска насмевка. И не дозволувајте преку рекламите сите да влегуваат во вашата уста.